Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Свиркачи до нас доставија шокантно видео кое што го објавивме. Бомба е фрлена во домот на Милко Бошковски во Бардовци. Настанот се случил пред два дена, во неделата на 16 август. Кој е Милко Бошковски? Вработен во МВР во одсек на организиран криминал. Бошковски е директно поврзан со кумот на премиерот Мицковски. Негов личен пријател и, според наши информации, близок соработник. Ова не е само обичен безбедносен инцидент. Прашањето е зошто се крие од јавност овој настан? Која е позадината? Панче Тошковски глуми експерт за вода, за хиперхлорирање, за чистење водоводи, прави се, само не си ја работи својата работа. Каде е да каже зошто кај вработен во МВР и поврзан со кумот на премиерот Мицковски се фрлаат бомби? Информациите кои свиркачи ги доставија до нас водат до основани сомненија дека причината е нереализиран бизнис дил поврзан со провизии. Јавно го повикуваме јавното обвинителство да отвори истрага, да ги провери овие наводи и основани сомнежи и да одговори. Дали во прашање е провизија? Мито од 300.000 евра за бизнис и тендери. Каде требало да завршат 300.000 евра? Дали има некаква врска со тендери во РЕК и со градежно атрактивно земјиште во Скопје? Панче Тошковски да одговори со што се занимаваат неговите вработени. Дали е точно дека истиот овој полициски службеник бил и претходен пријавен во јавното обвинителство за барање мито од 200.000 евра од поранешен градоначалник? Вака изгледа кога организирана криминална група владее со државата. Граѓаните очекуваат одговори. Граѓаните заслужуваат одговорност.